Колеги пратеници, амандманот се однесува на членот 5, став 1 од законот за прогласување на Шар планина за национален парк. Ќе биде малку подолг затоа што ќе прочитам целата содржина на амандманот во интерес на локалното население и на експертската јавност која што ја консултирав. И затоа мислам дека во ред да биде прочитан во целост. Во членот 5 став 1 се менува и гласи: границата на националниот парк Шар планина на југозападниот дел започнува од врвот Мала планина од 1798 метри надморска висина и ја следи границата на националниот парк Маврово во северозападниот правец, а потоа на западниот, северозападниот, северниот и североисточниот дел ги следи државните граници се до локацијата североисточно од врвот Тумба 2336 метри, каде се спушта југоисточно по коритото на Езерската река и река Габровница, потоа се спушта до селото Доброште и ги следи неговите горни граници по изохипсата од 600 метри надморска висина. По истата изохипса границата минува на целата Глоѓи, Теарци и Слатино, се до селото Лешок, каде границата се крева над 650 метри надморска висина и минува над манастирот Свети Атанасија и Стари манастир. Тука границата ја минува Лешочка река и се симнува по суводолица западно од Лешок до 550 метри надморска висина, пошто ја следи оваа изохипса на целото Непроштено, по кое се искачува на 700 метри надморска висина и ја следи оваа изохипса меѓу Једоарце и Джепчиште. На локалитетот Падина границата се спушта до реката Брза вода, кратко се искачува на југ до 900 метри надморска висина и потоа по југозападен правец се искачува до локалитетот Втосина, пресекувајќи го патот кој води до село Ѓерма. Продолжува во југозападен правец, следејќи го патот и го пресекува непостојаниот поток Лавчански дол. Потоа продолжува да го следи земјаниот пат под Стрмол кон село Лавце и се спушта кон Титовското кале, заобиколувајќи го селото Лавце од неговата јужна страна до најзападната точка на селото покрај патот и потоа се движи во западен правец под село Бањиче и ја пресекува реката Пена. Од оваа точка помеѓу локалитетите Шипково, Течи и Дупник, границата се искачува се до 1020 метри надморска висина. Во продолжение го следи главниот асфалтен пат за Попова шапка до локалитетот Бел Камен, западно од село Гајре. Го напушта асфалтниот пат и потоа границата се движи по изохипса од 1100 метри надморска висина, заобиколувајќи го селото Лисец од источна и јужна страна, пресекувајќи го непостојаниот водотек кој доаѓа до Попова шапка се до локалитетот Пив. Од тука границата се движи во југоисточен правец до 900 метри надморска висина, каде до патот кој води од Тетово кон село Горно Палчиште и го следи кратко до локалитетот Јурговица. Границата потоа се спушта до 750 метри и потоа ја следи изохипсата се до Палчишка река, се искачува во јужен правец до 900 метри надморска висина кај локалитетот Туповица. Потоа, по иста изохипса ги поминува локалитетот Кутлица и локалитетот Гумниште, се спушта на 850 метри надморска висина, пресекувајќи го патот кој води до село Јеловјане. Од оваа точка границата продолжува по изохипса од 850 метри надморска висина и кај локалитетот Голема Лиска доаѓа до патот кој води кон селата Урвич и Новосело. Го следи на кратко во западен правец и потоа на југ се спушта до Боговинска река, каде ја пресекува и од тука во југозападен правец искачува до 700 метри надморска висина до локалитетот Лисаја. Движењето се по изохипса од 700 метри надморска височина го заобиколува селото Раковец и од неговата источна страна и по пресекувањето на патот кон селото оди кратко во западен правец до локалитетот Стрмец. Од тука се искачува на 750 метри надморска висина и ја следи изохипсата преку локалитетот Стари Жабелј до врвот Внешт на 756 метри, го пресекува патот кон селото Горјане и покрај патот на југ се спушта до реката Свинска Бара, ја пресекува и се искачува до 800 метри, го пресекува патот кон селото Ѓорѓевиште, следејќи изохипсата до локалитетот Бреница. Границата се спушта јужно до реката Мазрача, ја пресекува и продолжува во правец на локалитетот Калиште до 750 метри надморска висина, претходно пресекувајќи ја селата Маврица, ја реката Маврица. Потоа накратко ја следи изохипсата од 750 метри надморска висина и се искачува на 800 метри надморска висина во пределот помеѓу локалитетите Полоштина и Гури и Ајрес, и од каде продолжува по изохипса од 800 метри надморска височина се до патот кон селото Пожаране кај локалитетот Забел.
Потоа продолжува во југозападен правец, се спушта до Прошовска река, ја пресекува и продолжува да се искачува до 950 метри надморска височина, заедно до манастирот Свети Никола. Продолжува по изохипса од 950 метри и поминува западно од Новосело и на северна страна од локалитетот Демоња. Продолжува по долго западно до село Врановци, се до последната куќа на крајот од патот на локалитетот Дебреш. На целото Дебреше до 700 метри надморска височина. Од оваа точка се искачува по сртот преку локалитетот Шука од 1000 метри и локалитетот Велјо Стрниште, за потоа во јужен правец да се спушти од 800 метри надморска височина и да продолжи да ја следи изохипсата преку локалитетот Османова ливада, помеѓу селата Долно Јеловци и Лешница, го пресекува патот кој води кон селото Долно Јеловци и минува низ локалитетот Душк. Границата кратко продолжува во западен правец и потоа југозападно кон село Печково се спушта до Јеловјанска река или Равенска река, ја пресекува и повторно се качува на 800 метри надморска височина, го пресекува патот кон село Печково и продолжува по изохипса од 850 метри до северната страна на село Вруток. Поминува над Хец Вруток и се искачува по течението на Вруточка река се до 850 метри надморска висина. Од таа точка границата се искачува во северен правец, го пресекува патот кој води од Шарски води кон Вруток и продолжува до 1300 метри надморска височина, а потоа по изохипса продолжува во југозападниот правец и се движи паралелно со патот кој води кон село Дув и кај локалитетот Шула се спушта кон југ. Ја пресекува Дувска река и потоа северозападно се искачува до главниот пат кој води од Маврово кон селото Дув. Оди паралелно со патот низ селата Дув и Чајане и потоа подолго се искачува кон врвот Мала планина. Благодарам.